носи од Петричко, Светиврачко и Мелничко поле. Носиите од Петричко, Светиврачко и Мелничко поле припаѓаат на струмоместанската етнографска целина и ги носат карактеристичните обележја од истата. Машките носи се многу едноставни, додека женските, а особено невестинските, се богати со многу делови и украси, чија декорација е изведена во различни текстилни техники. Под влијание на турската култура на облекување, која е нагласено присутна во овој регион, некои горни облеки биле изработувани од пругасти ткаенини како аладжа и антерија, од домашно или фабричко производство. Женската народна носи од Петричко, Светиврачко и Мелничко поле е сложена и разновидна. Основен дел е долгата бела кошула, која допира до клуждови, украсена со геометриски изведени растителни мотиви на ракавите и долниот дел. Невестинската кошула представува една од најбогато везените кошули со орнаментална декорација. Карактеристична облека е сајата, најчесто бела, памучна, отворена напред по целата должина, со кратки ракави и долга до колена. Таа е извезена на предниот дел, страните и долниот реб, а украсена е со црвени парчиња, ткаенини и гајтани. Задниот дел е исто така обточен со црвена ткаенина, декорирана со богат вез. Според бојата, може да биде бела или сина саја. Лазарките ја носеле оваа облека за време на нивните момински обредни игри, изведувани на празникот Лазара. Во некои села, како на пример во селото Сестрино, невестата носела две саи, една врз друга. Зимската саја, направена од волнена, црвено-виолетова ткаенина, со апликации и извезана со разнобојни линеарни мотиви, се облекувала над кошулата, а врз неа се облекувала пократката бела саја. Невестинскиот појас бил ткаен во црвено-виолетова боја, со бели шарки и долги резки на краевите. Скутината опрегач од една дипла била црвена и украсена на повеќе начини, со хоризонтални појаси распоредени во X форми, често комбинирани со тркалезни орнаментални мотиви и резки. Украсена со организиран систем од диагонално распоредени квадратни форми и резки. И украсена со мотиви од декорациите на килимите на невестинските скути, кои се појавуваат во почетокот на 20 век. Задолжителна била горната безрагавна облека, наречена везено кепе, направена од црна волнена ткаенина, надолу прошарена и декорирана со црвени апликации и вез. Чорапите биле плетени од волнена преѓа, најчесто црвени или бели, со повеќе бојни хоризонтални шари околу глуждовите и на предниот дел на стапалото. Главата се покрива со бела или црвена марама, носена преклопена преку челото со пуштени краеви или врзана на традиционален начин. Важен украс од невестинската носија е челниот чумбер со нанижани сребрени пари. Задниот дел на главата се украсува со сребрена китка и линејки од сребрени пари
спуштени преку грбот. Дополнително, на главата се носи метален накид, кој од слепоочниците се спушта до образите, прикачан на синџирчиња. Носијата се украсувала и со гердани, копчиња и други украси. Највпечатливи се масивните сребрени павти со кружни и листовидни форми, носени на посебен волнен колан. Кон почетокот на 20 век, во селото Горна Рибница почнала да се носи горна женска облека од домашна свилена ткајнина со кариран дезен во црвено-зелена и жолта боја. Ова облека била наречена бураки, пошто и носијата го добила истото име. Во Петричко, Санданско и Мелничко поле, до првите децении на 20 век, машката носија екзистирала во овој состав. Бела платнена кошула, долги бели платнени гаќи кои допираат до глуждовите, црвен појас ткаен од волнена преѓа, до појасна безракавна облека елек и од црна волнена ткајнина, крзнена капа, шубара.